Днеска сме дојдени овде во Струмица за една регионална работилница на темата означување на храната. Сакаме да ги известиме нашите производители, особено извозните компании, за новините во Европската легислатива. Значи, потребни се одредени промени во означувањата за да може да ги пласираат производите на своите на пазарите во Европа. Заради тоа сме тука денеска со поддршка на представници од проектот ИПА 2009 за јакнење на институциите во безбедноста на храната во Република Македонија. Тука со нас е и експертот Рон Двингер, кој зборува за промените во Европската легислатива во однос на значувањето, рекламирањето и презентирањето на прехранбените производи. Денеска се собрани сите регионално од Струмица, Радовиш, Воландово и Виница, производители и претежно извозни компании. Европската легислатива се во однос на означувањето на прехранбените производи во смисла што сега означувањето се подига на едно повисоко ниво, на ниво на законски обврски на операторите со храна, промена во смисла на задолжително значување на одредени информации кои треба да бидат во делот на видното поле, задолжителни информации во однос на алергените. Алергените треба да паѓаат во очи, бидејќи се задолжителни информации кои предизвикуваат понекогаш опасност на здравјето на потрошувачите. Информациите треба да бидат јасни, читливи, значи веќе нема да користиме лупа кога одиме во супермаркет, нели? До сега не беше тоа проблем. Во македонската легислатива, оваа европска регулатива веќе започнавме да ја транспонираме. Подготвени се предлог измени на Законот за безбедност на храна. Во делот на означувањето ќе имаме неколку членови кои представуваат обврски на операторите со храна за правилно информирање на потрошувачите, да спречиме заблуда на потрошувачите, да ги заштитиме нивните интереси со цел заштита на здравјето на потрошувачот. Останатите промени кои треба да бидат како транспонирање на регулативата 1169 од 2011 од Европа ќе бидат ставени во еден правилник за означување, рекламирање и презентирање на прехранбените производи. Овој правилник ќе биде многу голем бидејќи самата регулатива е некаде околу 100 страни, значи ќе има многу подетално објаснување за сите потребни информации кои ќе треба операторите со храна да ги стават на означувањето на храната. Реков дека овде во Струмица има интерес, колку компаниите кои што се присутни се запознаени, информирани со новините кои што треба да се воведат и има ли некои нејасноти околу сето тоа како што треба да функционира и колку се подготвени од друга страна да ги прифатат сите овие? Така, примената на регулативата е доста тешка, затоа што е ставена во една крута правна рамка. Меѓутоа, нашите компании, за среќа, денеска се овдека во голем број, интересот е многу голем, веќе се подготвени, значи овдека дискутираме за конкретни проблеми, за конкретни прашања, што мене ме радува, не се прашуваат основни работи, туку негде каде што има дилеми, каде што може би се толкува вака или онака, затоа и сме дојдени да им помогнеме полесно да ги имплементираат овие строги правила. I'm part of an EU-funded project that is here for 2 years to assist the veterinary and phytosanitary departments of the ministry to adjust their legislation to the European legislation. Значи, сум тука дел од еден проект што е финансиран од Европската Унија. Проектот трае 2 години и мојата задача е да им помогнам на Агенцијата за храна и ветеринарство и на фитосанитарната управа да го прилагодат своето законодавство со законодавството на ЕУ. And I'm myself a veterinarian, so I can only talk about the veterinary side of things, but I think the Food and Veterinary Agency is already far on its way to act like a European institution. Јас сум ветеринар, че можам да зборам само од аспект на ветеринарните проблеми, но сметам дека Агенцијата за храна и ветеринарство веќе на добар пат да действува како европска институција. And as you know, Macedonia is a candidate country, so this will happen on all fields, not only the veterinary, but also legislative fields and other fields, to adjust the legislation and implement it according to the European rules. Како што знаете, Македонија земја кандидатка за членство во Европската Унија и законодавството ќе треба да се прилагоди не само во однос на ветеринарството, туку и во сите други аспекти и да се спроведе согласно европските стандарди. This particular workshop that we are here today
is to explain to the food business operators and also to the inspectors tomorrow about a new piece of legislation that will come into effect next month. Целта на оваа работилница денес за бизнес операторите за храни, нашто ќе имаме утре за инспекторите, е да го објасниме ово ново законодавство кое што ќе стапи во сила следниот месец. Мислам само едно прашање до господинот, дали со примената на тие нови правила согласно европската регулатива, македонското производство ќе биде по-конкурентно на европските пазари? By applying these new rules, will the Macedonian production be more competitive in the European market? Well, food business operators want to export to the EU countries, they will have to follow these rules. Ако бизнес операторите со храна сакаат да извезуваат во земите членки на EU, ќе мора да се придржуваат до овие правила. And if they follow the rules properly, of course they will be competitive with other countries. И доколку се придржуваат до овие правила, се разбира ќе бидат конкурентни на европскиот пазар.